Климатската криза е огромна социјална неправда. И ние сме против секоја социјална неправда. Кај климатската криза, едни се оние што го имат лавовскиот дел од загадувањето што се прави, а сосема други се оние што ќе го добијат лавовскиот дел од последиците. Значи, зборуваме за цели народи од глобалниот југ кои ќе настрадаат. Не ги занима, не ги интересира оној биланс, како што беше спомнато, на мртви луѓе, на задоволени луѓе од последиците на нафтената индустрија и слично. Пошто тие живеат во еколошки раеви, ќе си платат, ќе си Сите ние направат сме оаза. Без разлика, нема, сметам дека нема педа на оваа земја која што не е афектирана од Е, па, да. Тоа е интересно, да. Дали сметат дека она што го прават нема да им се врати, дека зашто се незасегнати од тоа. И не ги интересира само оној кусоглед биланс, годишен биланс, нели, на финансиски репорт, финансиски извештај за нивните добивки и слично.